студиото во Вашингтон, ова е Newsflash, ТВ журналот на гласот на Америка на македонски. Вечерва со вас ќе биде Ведран Андоновски. Американскиот претседател гледа позитивни сигнали во односите на својата земја со Куба и Венецуела. Барак Обама ова го кажа на крајот на Сеамериканскиот самит, што се одржа во Тринидад и Тобаго. Американскиот претседател гледа можност за отворен диалог со Куба и Венецуела по голем број прашања, меѓу кои и демократијата и човековите права, но како што кажа, испитот за сите нас не е само во зборовите, туку и во делата. Барак Обама веќе олесни некои од трговските и ограничувањата за патување во Куба, со образложение дека 47 годишното американско ембарго кон оваа земја не дало резултати. Но Обама вчера рече дека Куба мора да покаже дека е подготвена да ги подобри односите со САД преку преземање чекори како ослободување на политички затвореници и намалување на данокот на парите што кубанските американци ги испраќаат на своите роднини во Куба. На Сеамериканскиот самит што вчера заврши во Тринидад и Тобаго, Обама разговараше со неколку латиноамерикански лидери, критичари на американската политика, меѓу кои и претседателот на Венецуела, Хуго Чавес. Чавес вчера кажа дека неговата земја и САД имаат политичка волја да соработуваат на подобрување на односите и предложи повторно да испрати амбасадор во Вашингтон. Двете држави меѓусебно ги протераа амбасадорите во септември. Голем број лидери од регионот изразија надеж дека односите на САД со Латинска Америка ќе се подобрат за време на мандатот на Обама, но и покрај тоа 34 држави присутни на самитот не успеа да се договорат за конечната декларација. Група левичарски претседатели, меѓу кои и Чавес, одбија да го потпишат документот, велејќи дека тој не се осврнал на изземањето на Куба од самитот и не нуди решенија за глобалната економска криза. Десетици делегати ја напуштија конференцијата на Обединетите нации за расизам за време на обраќањето на иранскиот претседател Махмуд Ахмадинеджад. Пратеници од Европа и од Канада на тој начин изразија протест против критиката на Ахмадинеджад за основањето на Израел, како и раселувањето на палестинци. Некои кои останаа во салата бучно негодува. Неговото обраќање кај други присутни измами аплауз. На почетокот на говорот, еден од двајцата демонстранти во разнобојни перики фрли предмет кон иранскиот претседател, многу промаши, пошто обезбедувањето го испрли од салата. Соединетите американски држави и некои сојузници ја бойкотираат средбата, бидејќи стравуваат дека ќе прерасне во форум на антисемитизам, како и дека повикот за заштита на верата би можел да го засени правото на слобода на говор. Првиот човек на иранското правосудство, ајатолахот Махмуд Хашеми Шахруди, наложи брза и праведна жалбена постапка за затворената американска новинарка со иранско потекло, Роксана Сабери, 2 дена откако судот во Техеран и изрече казна затвор од 8 години. Според иранските медиуми, претседателот Махмуд Ахмадинеджад испратил писмо до главниот обвинител во кое му дал инструкции да гарантира дека на Сабери ќе биде дозволено да се брани во целосна потполност со законот. Ахмадинеджад ова го стори по растечкиот меѓународен притисок поради саботното еднодневно судење на Сабери зад затворени врати под обвинение за шпионажа. Американскиот претседател Барак Обама изрази голема загриженост за безбедноста на Сабери и кажа дека Вашингтон работи на тоа иранските власти правилно да постапуваат со неа. Денес се навршува 10-та годишнина од масакрот во средното училиште Колумбајн во сојузната држава Колорадо, кога двајца ученици убија 12 соученици и еден учител, а ранија многумина, пред да се самоубијат. Ерик Харис и Дилан Клиболд планирале и да детонираат бомби од домашно производство пред да отворат оган од полуавтоматско оружје. Знамињата ширум Колорадо се на половина копје во знак на сеќавање на жртвите. Започнаа плейоф над прварите во NBA. Атланта Хоукс го ограничија Двејн Вејд на само 19 поени, 11 помалку од неговиот просек во текот на регуларната сезона и ги поразија Мајами Хит со 90-64. Во Денвер, Нагетс лесно ги победија Нью Орлеанс Хорнетс со 113-84. Чонси Билапс постигна 36 поени и постигна личен рекорд од 8 тројки на еден надпревар. Лос Анџелес Лейкерс со 113-100 беа подобри од Јута Джез, додека Филаделфија 76ерс на гостувањето во Орландо беа поуспешни од Меджик со 198.
Во продолжение на Newsflash, здравствената заштита е прескапа за голем број американци. Председателот Барак Обама веќе најави реструктурирање на приватниот здравствен сектор вреден $2 трилиони. Во меѓувреме, американците спас бараат во клиники како ова за оние со ниски примања. Ова жена е пациент на клиниката Зедница на Надеж во Вашингтон. Таа е од Боливија и работи како негувателка во американско семејство. Медицинската сестра Лаура Ворби вели дека таа е типичен пример. Многумина од нив работат слабо платени работи или се хронично невработени. Многумина се имигранти и работат во економски сектори што не обезбедуваат осигурување. Калима Васило е во клиниката со незините деца. Неодамна незиниот сопруг бил отпуштен од работа. Таа е од Бенин и живее во САД веќе 3 години. Во Африка, во мојата земја, ако немаш пари, не е лесно да добиеш добро здравствено осигурување. Непрофитната клиника обезбедува здравствена заштита веќе 25 години. Таа се наоѓа во дел на Вашингтон, каде претежно живее латиноамериканско и афроамериканско население. Услугите во клиниката не се скапи, затоа што целта е таа да им помогне на оние со ниски примања, кои имаат мало или никакво здравствено осигурување. Никој кој дошол пред незините врати не бил одбиен. Клиниката обезбедува основна медицинска заштита за обични настинки, грип и дава стоматолошки услуги. На оваа жена е потребна пломба на зап. Стоматологот Сонја Мартин Самуелс вели дека бројот на пациенти се зголеми. Има многу на коим треба помош, а не може да додат на друго место. Роберт Чамберс има диабетис. Тој е пациент и член на бордот директори која надгледува работата на клиниката. Се надева дека реформите во здравствениот систем на председателот Обама ќе бидат реалност. Тоа беше се за ова издание. Од студиото во Вашингтон го гледавте Newsflash, ТВ журналот на гласот на Америка на македонски. Вечерва со вас беше Ведран Андоновски. Посетете ја нашата интернет страница glasnaamerika.com. Ви благодарам на вниманието и пријатна вечер.